Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисименада, а во нив ќе гледате. Одржан историски час за ученици за формирањето на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија. Движењето антикоцкање со герила акција порача дека состојбата во која се наоѓа општеството е алармантна. Над 9000 млади луѓе секоја година ја напуштаат земјава. Потребно инвестирање во образованието, но и вработување на младите за да ги задржиме во земјава. Историски час за формирањето на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија во далечната 1943 година во Тетово, денес пред голем број ученици во дворот од куќата во Тетово во која била формирана партијата, одржа председателот на Обштинската организација на Сојуз на борци од Тетово, Јоцко Димитриевски. Централната манифестација пак по повод 80 годишниот јубилеј од формирањето на КПМ ќе се одржи предстојнава недела. Историски час за формирањето на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија, денес во дворот на куќата во која била формирана партијата во Тетово. Пред големиот број 9 оделенци одржа Јоцко Димитриевски, председател на Обштинската организација на Сојуз на борци од Тетово, а воедно и пензиониран професор по историја. Целта, како што истакнува Димитриевски, е младите одблиску да се запознаат со 19. март, како значаен датум во македонската историја во процесот на создавање на македонска држава. Бидејќи датумот на формирањето на Централниот комитет на Комунистичката партија на 19. ноември, тоа, на 19. март, и тоа ни е голема јубилејна манифестација, сметавме дека и ние, како Обштинска организација на Сојуз на борци, барем нашите ученици да бидат запознаени со роднокрајната историја, а се разбира со овој, да речем, датум кој ни припаѓа на нас, граѓаните овде во Тетово, затоа што токму овде во Тетово, во куќата на семејството Јовановци, е формиран Централниот комитет на Комунистичката партија. Затоа и решивме учениците кои во недела не можат да дојдат, затоа што недела е како недела, решивме да одржиме еден историски час, да ги запознаеме со учениците со овој голем настан, да ги запознаеме што се било и се збиднувало во овој период. Целта ни е информирањето на учениците да остане во нивно сеќавање. Впрочем, овде се поканете учениците од деветтите оделенија, тоа е настава која ја пратат во девето оделение, сум бил ја и професор, сега сум во пензија и знам дека голем дел од учениците сакаат вакви настани и сакаат да присуствуваат, меѓутоа и да ја повторат она историска вистина што се случувала во овој период. Димитриевски пред нашата камера открива дека одлуките што се донесени при формирањето на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија се од големо историско значење. Ова е бурен период. Време кога на целата територија на Југославија се одбиваа борбени действија, меѓутоа во Македонија тие не се така интензивирани. Затоа во тоа време главниот командант на војската на Југославија реши и во Македонија да се формира комунистичка партија на Македонија, бидејќи таа функционираше како покраински комитет. За таа цел во Македонија беа испратени Добросав Радосавлевиќ Орци и Светозар Вукмановиќ Темпо како пратеник директно од Врховниот штаб на Југословенската војска. И да не речем со помош на тетовчани, на Скоевската организација, пристигнати се овде, одбрано е ова место токму да биде на крајот на Тетово во случај на провала и слично, да може многу брзо да се дислоцираат од местото на настанот. Така на 19. ноември и март, извинувам, во куќата на семејството е одржан првиот состанок на кој што е избран и Централен комитет на Комунистичката партија на Македонија. Голем
вистински датум. Ако прашаме што представува овој настан, па представува затоа што одлуките што се донесени на Централниот комитет се од големо историско значење. Најпрвин дека територијата на Македонија како одлука е поделена на пет оперативни зони, формирани се пет околиски одбори, се бара интензивирање на воените действија, проширување на партизанските одреди, да се формираат нови партизански одреди, а една од одлуките е сигурно и да се формираат поголеми воено-оперативни единици, за да може што побрзо нашата држава во ова време и да се ослободи од фашистичкиот окупатор. Централниот комитет на КПМ бил формиран на 19. март 1943 година во Тетово, во куќата на семејството Јовановци. По повод пак 80 годишниот јубилеј од формирањето, Обштинската организација на Сојузот на борци од Тетово најавува свечено одбележување престојнава недела. Движењето антикоцкање денес во центарот на Тетово со герила акција порача дека состојбата во која се наоѓа обштеството е алармантна. Денешната герила акција е овој триаголник што е позади нас, кој символизира алармантната ситуација во нашата земја и за нашето обштество. И деградацијата што ни се прави поради кршење на човечкото достоинство, од каде се задолжуваме да се бориме за нов модел на обстанок. Ова не е одноставен триаголник и слободно може да се нарече дека е тој бермудски триаголник кој уништува се што му се приближува. Триаголник кој функционира совршено, триаголник кој пркосно ја надминува секоја човечка логика, само да победи организаторот на тие игри, било да е индивидуален или групен интерес. Во близина на секое казино има банка или така наречена продавница за пари, односно тие се познати како куќи за брзи кредити. После загубата во казиното, на тие пари близо е аптека за да се снабдуваат со различни седативи и да се смират себе си и нивното семејство. А во многу случаи ти имаат и фатален завршеток со болни последици. Кога образованите молчат поради образование, неуките мислат дека им затворија устата. Ние од движењето антикоцкање на нашите пријатели од здруженијата кои се вклучени во организирање на овие игри на среќа, им порачуваме дека животот не е коцка и им даваме до знаење дека парите не се оска на светот. Над 9000 млади луѓе секоја година ја напуштаат земјава. Потребно инвестирање во образованието, но и вработување на младите за да ги задржиме во земјава. Ова беше кажано на денешната панел дискусија «Враќање и задржување на домашниот млад високообразуван кадар од Словенија во Македонија» во Организација на Стопанската комора на Северна Македонија. Европска унија е тука, во Скопје, Европска унија е во секој град од нашата земја, во секој населено место, во секој село, во секој дел од нашата земја, тоа е Европска унија. Тоа со условите треба да го обезбедиме и ние веќе работиме на неколку аспекти, не само како политичка фраза, туку и со конкретни мерки. Кажа во делот на студентскиот стандард, кажа во делот на можности за вработување, како и можности за поддршка на младите во предприемачки иницијативи за наоѓање на перспектива тука. И покрај сите овие работи кои ќе се направат, сепак ќе има млади што ќе наоѓат подобри можности во други земји. Тоа што младите во Македонија се ослободени од платење на закупнина за земјоделско земјишта во првите три години, од новите мерки за млади кои што може би се најдобрите или единствени во регионот во делот на грантовите за млади, кои што ги зголемивме за 100%, 20.000 евра грант за сите млади земјоделци е возможен во овие неколку години, но и за сите можности кои што како министерство ги правиме преку ангажирање на волонтери, голем број на практиканти и лица, млади луѓе на кои што им даваме можност да се вработат во министерството доколку ги поминат сите овие успешни процеси.
Покрај добрата заработувачка која што е предизвик за младите, сигурно дека и квалитетните услови за живот се она што би ги задржало овдека во нашата држава. На денешниот настан со сите коорганизатори на овој настан, а тоа се Словеничката амбасада во Македонија, Друштвото на македонски и словенички стопанственици и Економскиот факултет од Лјубљана при Универзитетот, заедно со Комората ќе дискутираме на оваа тема и ќе ги утврдиме недостатоците, предностите, сето она што е релевантно за да може понатаму да се спроведува како една политика која што е значајна за задржување на младите во земја. Само ќе дадам јас пример, јас лично студирав во странство и се вратив назад заради повеќе причини, меѓу кои што и одговорноста, односно врската према дома, така да кажеме, би рекол дека на кратко дома си е дома, меѓутоа за да остане тоа така треба да има и добар домаќин. Организацијата за диалог и афирмација на средношколците и студентите денеска пред Министерството за образование и наука одржа протест. Главно барање на средношколците е скратување на материјалот предвиден за полагање на државната матура. Ние средношколците кои што сме собрани денес пред МОН заедно со поддршкот на студентите, сме тука поради тоа што во однос на матурата која што треба да се одржи овој мај. Најавено е дека има скратен материјал, но таков увид во материјалот ние немаме добиено. Нашето главно барање е да биде скратен материјалот кој што е предведен за полагање на државната матура со оглед на сето она што го поминавме како матуранти овие 4 години. Поминавме низ онлайн настава, поминавме низ дојави за бомби, поминавме низ штрајкови на професори кои што ги поддржавме, поминавме на штрајкови на вработените на ЈСП кои што го отежна доаѓањето на учениците во училишта. Сите овие фактори ќе влијаат дефинитивно на полагањето на државната матура на матурантите. Ние во саботната дискусија, како средношколци, се усогласивме дека сме најоштетена генерација и дека како генерација не сме имале една цела непрекината учебна година. Во сообраќајна несреќа на регионален пат во Камењане, во кој учествувале две возила и автобус, тешко беше повредено едно лице. Во полицискиот билтен регистрирани физички напади, како и случајна пронајдена дрога. Следуваат деталите. Вчера во 7 часот и 10 минути во СВР Тетово, пријавено е дека на регионалниот пат Тетово-Пирок во Камењане се случила сообраќајна несреќа во која учествувале две патнички возила со тетовски регистарски ознаки. Volkswagen Passat, управувано 45-годишник од Камењане, и Seat Cordoba, што го управувал 42-годишник од Тетовско Синичане, како и автобус Мерцедес со тетовски ознаки, паркиран од 55-годишник од Камењане. Во несреќата, возачот на Кордобата се здобил со тешки телесни повреди, а неговиот малолетен сопатник со телесни повреди, констатирани во Тетовската клиничка болница. На местото на несреќата, увид извршила екипа од секторот за внатрешни работи Тетово. 48-годишна жителка на Тетовско село вчера во СВР Тетово пријавила дека на 14-ти овој месец околу 10 часот во дворот пред нивната заедничка куќа, незиниот 60-годишен девер физички ја нападнал неа и незиниот 56-годишен супруг. Случајот целосно е расчистен и против пријавениот ја следува поднесок. 23-годишна државјанка на Украина со времен престој во Тетово. Вчера вечер во 22 часот и 30 минути во СВР Тетово пријавила дека 2 часа пред тоа, пред стамбената зграда во која живе, на улица Видоја Смилевски Бато во Тетово, била физички нападната од 41-годишникот тетовско селце. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера вечер околу 23 часот и 30 минути на улица Браќа Миладинови во Тетово лишиле од слобода 22-годишник и 18-годишник од Гостиварско Чегране, 16-годишник од Гостиварско Чајле и 19-годишник од Гостивар, затоа што им била пронајдена и одземена марихуана. Четворицата се задржани во полициската станица Тетово и по целосно документирање на случајот ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. Црвениот крст одбележува 78 години денот на формирањето на Црвениот крст и денот на крводарителството. Денеска го одбележуваме 78-годишнината од формирањето на Црвениот крст на Македонија. Почетоците, знаете, од далечната 1945 година наваму,
Да не должиме многу во историјата, но воедно, освен датумот кој што го честуваме денеска, тоа е формирањето на Црвениот крст, денеска го одбележуваме и денот на крводарителите. Можеме да се пофалиме дека и прошлата и минатата година и покрај нели продолженијата ковид ситуација и другите посебнеа ситуации, сепак успеавме предвидените 52.000 крвни единици на крв кои што требаше да ги собереме, ги надминавме и да стигнавме некаде приближно до 58.000 крвни единици крв, што многу зборува за активноста на нашите општински организации и она што успеавме да го испорачаме како обврска према државата, нормално према програмата за организирање и напредување на крводарителството во Македонија. Почитувани гледачи, тоа беше се за ово издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Пријатно!